успех е во најтешките моменти на твојот живот да даваш се. Затоа што кога ги имаш најголемите проблеми, кога ги имаш најголемите предизвици, најголемиот број од нас капитулираат, нели? Не можат да го победат стравот. И успех е нешто што доаѓа и си оди. Меѓутоа, ако се репрограмирате и ако во секој момент од вашиот живот давате 100%, без разлика колку е лоша ситуацијата, успехот секогаш ќе биде покрај вас. Не треба човек да бега од неуспехот, дека неуспехот е еден интегрален дел од успехот. Значи, вие на вистина морате тој момент на срам, на непријатност, на несигурност во себе си, да го погледнете во вашето огледало кога се гледате себе си, да го понесете со себе и на вистина да сватите дека носењето одлуки е исто како носење камења. Колку потешки камења носите, колку поголеми одлуки носите, за тоа ви треба толку повеќе памет, а не физичка сила. За да ги носите тие камења и таа одлука, вие со себе носите многу по ризици и тоа е уште многу поопасно. Меѓутоа, вашата издржливост во носење на тие камења или на тие одлуки, вам ќе ви овозможат не само да го поместите каменот, туку да поместите и цели планини. Тоа така, не ви се допаја моменталното работно место, дајте отказ, нема мислите. Затоа што ако не ви исполнува сега, нема да ви исполнува ни за една година, нема ве прави срикни. Значи, дајте отказ слободно, ќе најдете друго и подобро место, не се плашате. Не одате на исто место на одмор, секогаш барете нова и нова локација и секогаш трудете се да волонтирате, да одите на пракса, да помагате на било какви настани, посетувате конференции, обуки и така натаму. Се со цел да се го пронајдете својот талент, затоа што таму некаде ќе го пронајдете својот талент и ќе се пронајдете себе. Во секој случај, многу е важно, оно што би сакал да ви го порачам, да знаете што сакате. Да не се откажете прерано од вашиот сон, и да идете напред. Секаде, некаде таму, на крајот на тунелот, постои среќа. Може би не за сите. Може би не за сите. Сите ние имаме своји желби и очекувања. Постојат работи каде што нема место за двајца. Каде само што еден може да успе. Меѓутоа, бидете се вие да бидете тој што ќе помине, што ќе победи. Дали е тоа бизнес, дали е тоа уметност, дали е тоа спорт, воопшто не е важно. Важно е да верувате во себе и во своите сили. Затоа што тоа е единствено нешто кое што може да ве гура напред. Две работи се мотивирачки во живот. Едната е љубовта кон нешто, а втората е инаетот. Значи, ако нешто многу сакате, може би ќе успеете. Меѓутоа, без една мала доза на упорност и мала доза на инает, сигурно нема да видат резултатите онакви какви што посакувате. Порака. Сакам на сите вас овде да ве кажам широко да ги отворите и очите и ушите. Слушајте ги, пријателите, колегите, слушајте ги професорите. Барам во Македонија, луѓето абе сакаат да се жалаат, да се изборат за проблемите, толку се отворени. Во тие проблеми, во тие жалби што ќе ги кажат луѓето, лежи решението за вашиот иден бизнес. Значи, само внимателно слушајте ги луѓето. И исто што сакам да ви кажам, да не се плашите, кога нешто на вистина сакате, нема некој да ве разубеди зашто да не успеете. Во Македонија со два телефонски броја може да го добиете бројот на било кој, толку сме мали. Така што луѓето сакаат да помагат, јавете им се, не се срамете да побарате помош. Не слушав што зборуваа луѓето. Меѓутоа забележав дека нивната мотивација се гледа во очите. Нивната среќа и тоа што тие го коментираат како успех на прашањето што е тоа успех, тие го искажуваат со своите ликови. Значи, мотивацијата и успехот вие го носите тука, и го носите тука. Јас можам до утре да ви зборувам како јас сум се мотивирала во мојот живот, меѓутоа навистина не би знала од каде да почнам, затоа што како дете единствена желба во мојот живот беше да бидам космонаут. А од гледање ѕвезди нешто посебно не се постигнува во животот. Предизвик ми беше тој космос да си го создадам сама во себе. Значи да створам семејство со 5 прекрасни ѕвезди и да создадам успех на работа со 100 прекрасни вработени. Проблем во мерењето на успешноста е што во успешноста како концепт е што живееме во компетитивно општество. И успехот најлесно се мери во тие работи што се мерливи. Меѓутоа, животот не е само компетиција. Никој на смртна постела не се кае
дека малку работев да му се ревитуше, малку да поработев, ќе беше убаво. Меѓутоа, знам многу луѓе што се упропастиле себе си, мислејќи дека ќе станат добри писатели ако пијат како нивниот омилен Буковски. Не се дешава тоа така. И немојте да верувате дека ако се кастрирате само по себе, ќе станете Никола Тесла. Постојат и некои други работи кои што сепак човекот го исполнуваат и го прават среќен. Некој преска кажа дека среќата е тесно поврзана со успехот. Да, точно, среќата е тешко поврзана со успехот. Меѓутоа, сепак сметам дека вашето опружување, она кое што ќе ви даде сила, се оние луѓе кои што ги сакате и кои што вас се сакаат. Тие ќе ви бидат доволен мотив да напредувате понатаму. Мојата последна порака е дека вашиот капитал на идниот бизнес е тука, во умот. Така што не се плашете, бидете храбри и разбудете се, аз ви посакувам сите да имате успешни бизнес.